Почитувани граѓани, историјата ќе памети, а генерации и генерации граѓани на нашата земја ќе раскажуваат дека ВМРО-ДПМНЕ е политичкиот гробар на Република Македонија. Луѓето од оваа партија уништуваат сѐ пред себе за своите политички интереси. И овие локални избори покажаа како се злоупотребуваат државните институции за пресметка со своите политички опоненти и за сеење страв, а во функција на добивање нешто што не им припаѓа и не го заслужиле. Најновиот пример е од денеска. Управата за јавни приходи, по партиска директива од ВМРО-ДПМНЕ, денес се даде во поход да собира арач, како во времето на отоманското ропство. Тоа го прави на пет дена пред прогласувањето, закажано на 7 април, во време на изборна кампања. Собирачите на арач од Управата за јавни приходи денес злонамерно влегле во фирмите Зови Промет, каде што работи таткото на градоначалникот Зоран Заев, и Тотал Електрик, во сопственост на сопругот на братучетка на Зоран Заев, и експресно ги казниле со по 1000 евра. Е па браво, господа од ВМРО-ДПМНЕ, навистина многу сте можеле. Генијални сте во вашето мизерно политиканство. Каде ли ќе ви оди душата? Ги изгубивте конечно сите човекови вредности. Го допревте дното. Такви како вас завршуваат на буништето на историјата. На 7 април ќе добиете уште еден одговор од граѓаните за сите ваши недела. Ви благодарам.